Добро вечер. Изминува избирачкиот ден во Штип и во Пласница. За излезноста се грижат Државна изборна комисија, а се разбира и оние кои ја следат. Секако дека тоа можете, за тоа можете да читате и на civilmedia.mk. Тоа што ние на овие пресконференции го соопштуваме, се однесува на квалитетот на гласачкиот, на изборниот процес, на тоа што се случува на избирачките места, меѓутоа и надвор од неа. Бидејќи наблюдувачите на цивил се мобилни и ги покриваат и гласачките места, избирачките места и теренот. Тоа што може да го соопштиме во прес конференцијата во 17 часот, претежно се однесува на општина Штип, бидејќи се уште немаме некој позначаен извештај од општина Пласница во кој би станало збор за нерегуларности. Тоа допрва се разбира дека ќе треба да се провери, но што се однесува до Штип, еве ги најновите информации. Од повеќе различни места во градот, во целиот град, до пресцентарот на Цивил во хотел Оаза во Штип пристигнуваат информации за растурање печатен материјал со црна пропаганда и повик да не се гласа. Кои тие се дистрибуираат и во текот на денешниот ден. Наблюдувачите наведуваат, јавуваат дека и за сведоштва на граѓанки и граѓани кои говорат дека активисти на одредена политичка партија ги посетуваат и во нивните домови или им се јавуваат телефонски со цел да ги убедат да не излезат на гласање. Сето тоа заедно представува грубо кршење на изборниот молк, а секако во известна мера може да се квалификува и во категоријата притисок врз гласачите. Неколку извештаи од наблюдувачите на Цивил јавуваат дека се забележани проблеми со избирачкиот список, многу очекувано се разбира, како и разместување на избирачките места, при што на неколку места се дошло до забуна за тоа кој каде гласа. Исто така, се бележат и неколку избирачки места кои се недостапни за лицата со попреченост. За тоа ќе слушнеме малку повеќе од нашиот колега Дехран Муратов, но во меѓувреме да соопштиме и тоа дека некаде околу Пладне нашиот тим забележува дека се синхронизирани, дека се случува синхронизирано ширење на тврдење на социјалните мрежи за тоа дека гласаат и гласачи заболени од COVID-19. Тоа се непотврдени гласини кои ги шират партиски активисти, а потоа и дел од интернет порталите ги преземаат и ги објавуваат во своите извештаи. Партиските активисти ја дистрибуираат ова вест, ова непотврдена вест дека и тоа во еден синхронизиран манир, така што може да се забележи, може да се каже дека на некој начин се совпаѓа со тоа што го забележуваме во текот на целиот ден бојкотот, односно повикот на бојкотирање, и оваа вест некако се совпаѓаат и се надоврзуваат едни на други. Во 14 избирачки места, нашите наблюдувачи бележат нецелосно почитување на здравствените протоколи, односно дел од гласачите не се придржува доволно кон здравствените протоколи, односно кон правилата за одржување дистанца, а дел од нив ги носат маските под носот.
Знаете, јас не носам наочари и имам малку потешкоти да прочитам тоа што ми е овде, затоа што ми се замаглуваат кога ја носам маската. Но маската секако мислам да ја носам и ако ми падне под носот или ми се приближи до таа точка кога може да ми падне под носот, јас веднаш, како што забележувате цел ден, ја подкревам маската за да се заштитам и себе си, а се разбира и другите присутни во оваа просторија. Не е тешко, само вака малку треба да се подигне маската и веќе сте малку повеќе заштитени отколку пред да почне да паѓа маската надолу, особено ако многу зборувате како што јас зборувам. Затоа, придржувајте се кон здравствените протоколи, многу се едноставни, многу се лесни и го чуваат и вашето здравје и здравјето на другите. А се разбира, кога сте посигурни, побезбедни во здравствена смисла на зборот, не морате да им паѓате, да паѓате како жртви на лажни вести или непотврдени тврдења и информации за тоа дека некој заболен од COVID-19 гласал, што е, се разбира, со цел да се предизвика само паника меѓу гласачите и ништо друго. А се разбира, по тоа профитите одат на друга, во друга графа од табелата. Сега би сакал да го слушнеме мојот колега Декан Муратов, кој беше заедно со екипата, еден дел од екипата, која посети неколку места низ Штип. Повели, Декан, ова е микрофонот за тебе. Да, само да не вако, тука да дојдам. Да, ние со екипата посетивме неколку места во Штип пред се да потврдиме или да ги демонтираме во случајов оние гласини кои што беа во дел од медиумите дека во голем дел од избирачките места нема полиција. Ние во сите избирачки места каде што бевме надвор бе имаше обележана полиција со полициска униформа, каде што јасно се гледаше дека пред влезовите има полиција, каде што во неколку наврати и не легитимира да прашат кој сме, што сме, зошто сме таму. Во тој случај, сакам да кажам дека имаше полиција и тој дел е чиста дезинформација дека некој, дека нема полиција и дека секој што сака може да направи. Оној дел друг кој што ги прашавме граѓаните, кој што ги затекнавме таму е дали дошле таму со некаков притисок за да излезат да гласат, затоа што исто така имаше дел од медиумите дека ги притискаат граѓаните да излезат на гласање. Сите тие што ги прашавме категорично отфрлија дека некој влијае на нивното доаѓање да гласат, затоа што се возрастни и самостојни гласачи кои што доаѓа да си го осварат своето право на глас. Она што го забележав мисто така на прв поглед е дека во речиси сите избирачки места нема пристапност за лица со попреченост. Немаат во одредени места немаат ниту лифтови, а нема ниту рампи како може да човек кој што има физичка попреченост да дојде до местото да гласа, што на тој начин му е ускратено правото на глас, ако дури да има некој што би можел да го потурне за да се ќакачи рампата, има одредени места каде што има скали, нема ниту рампа. Тоа е голем проблем што верувам дека во иднина изборна и Државната изборна комисија ќе превземе некакви мерки за тие, исто така и тие граѓани си го осварат своето право на глас. Од прилика тоа е она што на некој начин би ја сумирале сликата што ја забележавме на терен, а понатаму секако нашите наблюдувачи кои што претпоставувам ќе имаме уште извод и информации за тоа што има уште околу 2 сата. Декан, само кажи ми, ми кажа дека во гимназијата сте биле пред гимназијата, тоа е објект кој има пристапна рампа, така? Нема. Ако мислиш... Но и од надвор, за да се пристапи... За да се пристапи догоре има, но кога ќе влезеш во школото, веќе кога ќе се качиш, нема. Значи, додека стигне... Каде се наоѓа избирачкото место во гимназијата? На вториот спрат, односно на вториот спрат.
Аха, дори и да имало, значи... До пристъпна рампа има до влезот. Но кога ќе треба да се качиш на првиот спрат или на вториот спрат, каде што е избирачкото место, нема. И она што го забележав мисто така, е дека на секое избирачко место на влезот имаше дезинфекција. Имаше средство за дезинфекција. Што значи дека се горе долу безбедни? На некој начин, мерките за предпазливост од ширење на COVID-19 беа припазени. Ние не забележавме поголеми мерки за ширење на COVID-19. Така, тоа се добри информации за оние што сакаат се уште да го остварат своето право на глас. Ти благодарам, Дехран, ќе секако дека ќе имаме уште прилика да комуницираме со нашите наблюдувачи, а секако и со граѓанките и граѓаните кои често се јавуваат во пресцентарот на нашите телефони и при тоа ни даваат информации за тоа како тече изборниот ден. Тоа што останува на крајот да споменеме е дека денот сепак помина во еден на некој начин натпревар или судир меѓу две спротивставени страни, тоа се оние кои повикуваат на бојкот, па дури и со непотврдени информации за тоа дека не се безбедни, а другиот е оној дел на кандидати кои се борат или очекуваат од своите гласачи глас повеќе во овие предвремени локални избори за градоначалник. Ако се сеќавате, ние во текот на минатиот ден, поточно вчера вечерта, известивме и за тоа дека процедурите, односно законската рамка е таква што на дел од гласачите не им овозможува право на глас, затоа што оние што се заболени, односно констатирани позитивни на COVID-19, после рокот, после истекот на рокот за пријавување за гласање од дома, не можат да го остварат своето гласачко право денеска заради тоа што за нив рокот е истечен, а во меѓувреме се констатирани како ковид позитивни. За жал, таквите недостатоци во законската рамка се бројни, не се однесуваат само на оваа најнова ситуација, има и низа други недоследности, но за тоа се разбира во периодите и во деновите кога ќе дискутираме за препораките на Цивил, за подобрување на законската регулатива, за подобрување на она што се нарекува право на глас, услови за исполнување на правото на гласот, услови за спроведување, што е можно по законите и по легитимни изборни процеси. Во меѓувреме имаме уште 2 часа до крајот на изборниот ден, пошто ќе се јавиме, се разбира, со најновите информации, а некаде околу 21 часот, може би и нешто порано, ќе седнеме заедно и ќе поразговараме на еден мал панел за тоа како течеше денешниот ден. Во меѓувреме ви посакуваме пријатни попладневни гласачки мигови, па довидување до 19 часот и некоја минута.